Почитувани гледачи, добродојавте во новото издание на емисијата Супер Звезда. За денеска имам еден специјален и многу интересен гостин, од кого што нашите најмлади гледачи ќе имаат што и да научат. Останете со нас, а за кого станува збор ќе откриеме за неколку минути. Бидете тука. Почитувани гледачи, во ова издание на емисијата Супер Звезда, специјален и ексклузивен гостин Александар Масевски. Масе, добре дојде. Добре најдов. Како си? Одличен, јас како си ти? Добро, благодарам. Многу ми е драго што вака ќе имаме. А на ваков ден, што да ти кажам? Да, убав ден со уве луѓе, многу ми е Така е. драго што ќе имаме можност денеска да си поразговараме и да едноставно ги едуцираме сите оние родители и дечиња кои што се наоѓаат во овој момент пред малите камери за професиите кои што ти ги работиш. Велам професии бидејќи се занимаваш со многу работи, така ли? Така е. Еве, ајде за почеток да Тоа кажеме. се сродни професии, ама влегуваат во една кај мене сите. Влегуваат во една кај тебе, некои ги работат одделно. Еве да кажеме за почеток, денеска во оваа емисија почитувани гледачи ќе разговараме за професиите продуцент и композитор. Ќе кажеме ли за почеток која е разликата помеѓу тие две професии? Што е работата на еден композитор, а што е работата на еден продуцент? Па композиторот е оној што е задолжен всушност да ја направи мелодијата на една песна која што ја слушаме или која сите оние песни што ги слушаме и што ги сакаме, тие имаат една одредена мелодија. Композиторот е задолжен да ја смисли таа мелодија. Тука имаме значи веднаш и текстописец, тој што е задолжен да го напише текстот за да може да се залепи текстот убаво на таа мелодија и тој некој изведувач што ќе биде избран или артист или пејач како сакате да ја исполни таа мелодија. Значи заедно текстот со мелодијата што се смисла. Композитор и текстописец. Наредно имаме аранжер. Тоа е човекот кој што всушност осмислува кои се инструменти на кое место и што ќе свират во аранжманот околу таа мелодија и околу тој текст, за да се добие една потполна слика која што ние нарекуваме песна. Аранжерот во суштина ја оркестрира, да се каже, мелодијата. Да, тој ја оркестрира. Сега, тука има една поврзаност во денешно време, посебно значи во модерното време, каде што всушност аранжерот е најчесто и продуцентот на таа песна. Што е продуцент? Продуцент е оној што конечно го осмислува и го избира, значи го прави изборот на звуци што се наоѓа во таа песна. Например, ако земеме дека негде ни е потребно пијано, ние денеска имаме избор од стотици пијана. Продуцентот го избира она вистинското пијано. Што пијано. Не само пијано било кое, значи или гитара му е потребна. Он избира од сите тие звуци на гитара, која е таа гитара која што најмногу ќе легне во целата приказна со аранжманот и која што најмногу ќе одговара на звучната слика и атмосферата звучна што сака да ја добие продуцентот. Значи продуцентот има една друга креативна исто, не е само техничка улога, значи тоа не е снимање, не, продуцентот ја има таа друга една креативна улога да го осмисли да ја осмисли звучната слика на тоа како се ќе изгледа и како ќе звучи на крај. Тие се значи одделни професии, сите овие професии се одделни, но во исто време значи се и сродни. Како што кажав, продуцентот и аранжманот во последниве 15 на 20 години, продуцентот и аранжерот се најчесто еден ист човек. Така. Затоа што аранжерот во исто време и го бира звукот, значи одредува која е таа звучна слика што сака да ја добие и што ќе свири и каде. Ете тоа е тоа. Сега можеби малце тоа вака комплексно звучи, но кога си во оваа работа и во овој бизнис и не е толку комплексно, едноставни се работите. Не е тајна дека дечињата сакаат музика. Едноставно, многумина од нив уште од мали посакуваат кога ќе пораснат еден ден да свират на некој инструмент, да бидат дел можеби од некој бенд или пак да бидат пејачи. Затоа ова претпоставам дека ќе биде многу гледана и многу интересна емисија. Почитувани гледачи, останете со нас. Специјален гостин денеска е Александар Масевски и ќе водиме разговор од кој сите ќе можете да научите како еден ден да си го остварите сонот доколку планирате да се бавите со било што на полето на музиката. Правиме кратка пауза.
Се враќаме повторно во разговор со Александар Масевски, кажавме продуцент, композитор, аранжер, текстописец и многу други работи во позадина. Александар, еве, да почнеме со првиот дел од нашето излагање. Еве, ајде да ги научиме дечињата како се станува композитор, кој може да стане композитор, како стана ти композитор. Еве, ајде да им ги отвориме картите и да ги воведеме во магичниот свет во кој што ти веќе одамна си навлезе. Како стана прво ти композитор, кои беа твоите први почетоци? Така. Пред се, значи императив во целата работа е љубовта кон музиката. Значи мораш многу да ти се допаѓа музиката и во еден даден момент мора да се појави таа некоја желба да посакаш и ти да направиш песна. Значи тоа е иницијалната капсула, што би рекол, за нешто што би те водело да станеш можеби утре и композитор или текстописец или аранжер или продуцент и заедно се можеби. Јас музика слушам од многу мали нозе и тоа многу различна музика и од светските трендови па и од домашната во времето и кога живеев во Македонија пред да се преселам во Амстердам. Така да многу е важна, значи таа една љубов што те тера да направиш нешто што се вика мелодија, да речеме, или што зависи каде ти е склоноста, ти сама таа склоност ќе ја почувствуваш самиот во себе, што тебе ти лежи. Понекогаш работите и природно почнуваат. Знаеш, зафатен си, те интересира музика, слушаш и во еден даден момент ќе ти дојде некаква идеја во главата која што се вика мелодија, која што викаш, чекај, на, и добро звучи тоа. Ќе почне да се врти и дали ќе ја снимиш, дали ќе ја запишеш, во денешно време сигурно ќе ја снимиш на телефон за да не ти се изгуби идејата. И после тоа можеш да веќе да размислуваш што ќе да правиш понатака со тоа. Дали ќе ја развиваш таа идеја или не. Тие некои работи кои што ќе те натерат да размислуваш, можеби ова мене многу ми се допаѓа, ова сакам да го правам. Што ми треба се зова? Можеби треба да научам малку пијано да свирам или гитара. И така ќе се надоградуваат тие работи. Значи ти мораш да сепак да научиш барем базично да свириш некој инструмент, гитара или пијано, што најчесто ни се наоѓа во домовите, за да можеш да се поддржиш, да ја поддржиш таа мелодија со акорди. За да може таа мелодија да добива некаква форма. И што се однесува до мене, ја тоа некако природно ми дојде, фатив дома гитара што имавме, почнав да учам некои акорди, се сам сум учел и почнува да доаѓаат тие идеи за кои што зборуваме. Се развиваат и јас сум успел да направам и песна, да речеме, од тие идеи. И така после тоа викаш, ова е супер, дај се да видиме што може да поправиме, дали има нешто за поправка, дали ми се допаѓа ова како што звучи. Ако ти се допаѓа и оставаш, одиш на наредната идеја и така тоа се лепи едно со друго. Конечно сваќаш дека сакаш да бидеш музичар. Тоа е тоа. Времето поминува брзо затоа што кога кога правиш нешто што навистина сакаш, ти не гледаш ни колку часа се занимаваш со тоа, ни дали е тоа 45 минути или е 45 часа. Не си спил. Љубовта си функцијата си ја врши она што треба да го направи и така можеби сваќаш дека еден ден ќе станеш композитор или текстописец. Исто да важи за текстот, сега да не го повторувам принципот. Така да тоа е нешто што веројатно во сите нас природно лежи. Најважно е тој импулс природно да дојде кога се работи за уметност. Во случај в музиката. Зашто ако е усилено, тогаш нема да биде тоа така добро и успешно. Да, имаме една поговорка, со сила не се прави убајна. Така е. Во што се однесува до мене, сметам дека императив во тоа да станеш композитор или текстописец или продуцент или аранжер, да се бавиш со музика, е љубовта кон музиката. Колку ти тоа навистина го сакаш. Дали тоа го сакаш со од искрени некои чувства или го сакаш само за да бидеш познат. Тоа е лошата варијанта. Знаеш, значи треба да биде чиста приказната. Љубовта кон музиката треба да е чиста, љубовта кон музиката треба да те натера да станеш она што можеби ќе бидеш, композитор, текстописец, аранжер. Сакам да те прашам дали сметаш дека го наследи талентот од твојот татко со оглед на тоа дека станува збор за една можеби една од најголемите музички легенди во Македонија. Дали сметаш дека наследи многу од него? Па, мислам дека е природно да се наследува, нели, од родителот и секако дека од него гледајќи сум учел многу работи. Татко ми имаше, тој беше човек кој што сакаше да биде оригинален,
И секогаш, откако јас почнав да се бавам со музика, секогаш тоа го кажуваше дека треба да имаш некој свој печат, некаков свој потпис во тоа што го правиш. И сега веќе не е меѓу нас, меѓутоа веројатно гледа и се смее. Во секој случај го поддржуваше она што го правам и многу му се допаѓаше тоа што јас некако успеав да направам некој свој потпис во она што го правам. Што е можеби за уметникот е постигнување на целта. Затоа што уметникот треба да биде препознатлив. Ете тоа е да не се претопува во масата на уметници кои што се обидуваат да го најдат својот потпис. И кога тоа ќе го успееш, можеби тоа е дефиниција за финалниот успех во уметноста. Без разлика колку си познат, дали си многу познат, помалку познат, не си познат или така натаму. Значи тоа е целта. Така да јас се надевам дека од него, од човек како татко ми, дека сум наследил нешто од неговиот талент. Времето ќе покаже, нели? Имаме уште ние време да креираме. Иако сметам дека честопати, еве и тоа да им го кажем, иако можеби нашите гледачи ќе видат сега на многу по-мала возраст, да речеме, да им се каже дека во уметноста такмичење нема. Тоа не е трка на 100 метри, па ќе видиме кој ќе победи. Не постои таа приказна, него секој прави и креира во некој правец во кој што верува и кај што мисли дека најдобро може да се покаже. Почитувани гледачи, за сите вие кои малку подоцна се вклучите, денеска специјален и ексклузивен гостин во Супер Звезда Александар Масевски. Разговараме за неговите професии, разговараме поточно за компонирањето, за тоа како е да се биде и што се треба да се направи за да се стане композитор. Предлагам да направиме една куса пауза, а веднаш потоа да се вратиме повторно во разговорот со него. Бидете тука. Се враќаме повторно во разговор со Александар Масевски. Еве сега сакам да те прашам, кога ја напиша ти твојата прва композиција? Дали се сеќаваш на она нешто првото што си го искомпонирал во твојот живот? Па сега се сеќавам, имам интересно е што има неколку тие идеи, да речем, кои што биле скоро готови песни, што сум ги направил уште, да речеме, во времето кога сум бил во гимназија. Се уште ги памтам. Не сум ги снимил нигде, а ги памтам у глава ми се. А не се реализира, ги оставам тоа за последно го оставам. Не знам. Јас имам едно мото дека се додека ме служи креативноста, нема да се повикувам на идеи кои што сум ги направил претходно. Така, и ќе креирам нови. Да, ќе креирам свежи и нови идеи додека ме држи креативноста. Кога ќе малце тоа почне да не штима како што треба, тогаш ќе се повикаме на тие еден куп идеи кои што стојат, кои што се добри идеи, што треба да се разработат са. Така да тоа се некои композиции, знам дека јас знаев онака малку базично да свирам гитара, меѓутоа отидов во војска и во војска научив, ги фатив сите тие еден куп джез хармонии. Почнав тоа ме интересираше. Всушност бев многу сакав да слушам бразилски джез. Она бразилска музика која што сите ние ја знаеме, таа има джези хармонии и воопшто не е едноставни. Хармониите не се едноставни, меѓутоа мелодиите се многу едноставни и певливи. И јас значи учев тоа да ги фаќам тие некои хармонии, некои такви интересни, малку по комплицирани акорди, би рекол. Во војска ја искомпонирав прва таква една навистина комплицирана со хармонии песна, која што кога се вратив му ја свирев на татко ми, се викаше Copacabana Love, која што имаше едноставна мелодија, ама хармонијата одоздола за глава да се држиш. Да. Татко ми викаше, тоа баш се чудеше, кога го научи ова ти сега се. Така да тоа се некои први, да речем, мои некои почетоци каде што јас сум видел дека еве очигледно дека мојата љубов кон некоја си идна професија ме наведува баш кон музиката. И сето тоа тлееше и се развиваше на некој начин, додека не дојде моментот кога отидов во Холандија, во Амстердам. Компонирањето или те однесе таму? Па, јас имам пријател со кој што се дружам од деца уште, кој што живее цел живот во Амстердам и секогаш ме повикувал дојди, масебе, дојди до Амстердам, дојди малце да прошеташ. И така дојде еден момент кога требаше да отидам и тоа така се погоди. Не ме однесе компонирањето. Отидов да го посетам Амстердам и Холандија кај пријателот мој, кај мојот другар.
Меѓутоа јас веќе имав некои така мали демовци кои што си ги земав една касета со демовци кои што си ја земав со себе и реков слушај, не знаеш што бива. Носи тоа со тебе све. И како што верувам дека никој не очекуваше дури ни од моето семејство, јас отидов на 2 недели, а прв пат во Македонија се вратив после 4,5 години. Значи отидов на 2 недели на одмор, а останав 4,5 години до првото враќање од Македонија, значи останав да живеам таму. И како да ти кажам, тоа е многу долга приказна ако почнувам се да редам, меѓутоа накратко, значи почнуваш нели од нула и тргнуваш и како те носи патот, запознаваш луѓе, запознаваш нормално со идеја да сепак нешто, да добиам шанса да ја презентирам мојата музика или да направам со некој музичар комуникација кај што ќе можеме нешто заедно да направиме и така натаму. Тоа се случува се во првите 2 години и така влегувам на некој начин да како талент, избран талент, да работам во едно од централните амстердамски студија, на Cruise Control студиото, од каде што сега да речеме во моментов познатиот Мартин Гарикс излегува од истото студио. И така мојот пат беше очигледно трасиран да ја влезам во тој музички некој бизнис и од тогаш, како да ти кажам, значи накратко од 94-та година кога мојот прв сингл официјален е издаден во Холандија, па и за интернационалниот пазар, до 2004-та, додека живеев таму, има повеќе од 30 такви официјални изданија, што не е тоа само значи си направив песна па ја издадов, него треба да се појави лейбл кој што ќе е заинтересиран, па има таму процедури еден куп. 30 такви изданија worldwide, значи тука се лейблови, рекорд компании од типот на Sony, на Warner, на Columbia, Virgin, ID&T, големи компании кои што издавале мои песни, CD-ња, во разни земји на светот, до Тајван, до Југоисточна Азија, до Кина, Филипини, Америка, Белгија, Скандинавија, све ова Европава цела. И тоа е, да речеме, дел од она што можам брзо вака да го нафрлам, како и два ексклузивни контракти, договори со врвни паблишери, издавачки компании, како што се BMG и Sony ATV Music Publishing Benelux. Јас сум еден од оние кои што се живи сведоци на ова што ти го говориш, со оглед на тоа што по некоја пука случајност, во моментот кога јас отидов да го посетам другар ми и останав 3,5 години во Холандија, станав твој прв сосед. И можам еве да кажам и за сите гледачи, јавно да изјавам дека ти не само што беше одличен како композитор, влезе во врвот, значи во холандскиот шоу бизнис. Апсолутно, значи поентата е дека со самото тоа кога си ти ексклузивен композитор на Sony Music Publishing, Sony ATV значи ATV е кратенката од компанијата на Майкл Джексон, значи мене пола од власникот ми беше Sony, пола власник, пола газда ми беше Майкл Джексон. Во територијата на Бенелукс јас бев во ексклузивно избраните композитори од тие 25 милиони народ таму што има. Тоа се, не знам колку, 30, 40, 50, нека се и така. Така, имаше и учество на Евровизија во Холандија, додека беше и тоа за Холандија. Да, па тоа беше интересно. Искрено, нас Евровизијата толку и не интересираше. Тоа беше пред да се вратам во Македонија, всушност ми беше учеството за Евровизија во Холандија. Иначе до тогаш јас ниеднаш не испратив песна за Евровизија, затоа што тоа не е толку популарно таму и музичарите во професионалниот свет они се бават со тоа затоа што јас пишував на англиски јазик. И во Холандија е тоа многу дозволено, еден голем број на продуценти, композитори и артисти во Холандија кои што се локални артисти, имаат локални кариери, а сето тоа го прават на англиски јазик, иако мајчиниот јазик е холандски. Значи они немаат проблем со тоа, така да јас пишував на англиски јазик. Со секој свое ново издание се борев со цел свет. Значи интернационално. И сакам да кажам дека сето тоа си укажува на свој начин на каде си се наоѓал и што си правел. Но тоа се работи кои што можат да ги знаат само луѓе кои што се обиделе да направат надвор нешто и кои ќе сватат колку е тоа тешко
тогаш можеби појасна ќе им биде сликата зашто се јас зборувам. Вака од Македонија, од аспект на Македонија, каде што работите течат сосема на друг начин, тотално различно, можеби и не им е толку јасно како тоа колку е тешко, колку е комплицирано во таа една конкуренција да успееш да имаш свое издание, некој лейбл да се завземе да ти направи издание. Тоа е многу тешко. Еве и денеска можеме да пробаме. Кој сака нека пушти да видиме дали некој лейбл ќе се заинтересира. Така. Разговараме, почитувани гледачи, со Александар Масевски за неговите професии. Еве зборевме сега за тоа како е да се биде композитор и разговаравме за неговите интернационални успеси. Александар, задоволен ли си од она што го постигна во Холандија? Па јас сум многу задоволен со тоа што морам да им кажам, се тоа што велиме дека е тешко, не треба тоа да биде демотивирање за младите, напротив. Зашто правата мотивација е да пливаш и да се бориш на пазарите кај што е најтешко. И ако излезеш таму, тогаш е дефинитивен успехот е онаков ројален, значи крунисан. И секој ми се чини музичар, без разлика дали е тоа артист, изведувач или инструменталист или продуцент или композитор, барем ако не јавно, го има скриено во себе тој сон да ете можеби на интернационалниот пазар направи нешто повеќе. Иако е тоа многу тешко, можноста не е исклучена. Така. И секогаш треба да се бориме, да ја зграбиме таа некоја мала можност, за да можеме да евентуално си направиме прво да ни биде убаво на душата, да бидеме презадоволни од самите себе, а после можеби и некои други луѓе околу нас да се гордеат со нас. Јас ти благодарам. Предлагам да направиме една кратка пауза, а веднаш по ова ќе сакам да поразговараме малку за твојот придонес на македонската музичка сцена и за сето она што го работиш овде. Пауза. Се враќаме во разговор со Александар Масевски. Еве, ајде сега да кажеме која година се врати во Македонија? Па јас дојдов 2004-та. Сосем спонтано, немав идеја да се вратам тука, туку едноставно дојдов и на одмор, беше тоа лето. И ја приметив на едно шоу телевизиско Тамара Тодевска. Пееше од Алиша Кис една ствар. Falling од Алиша Кис, сите ја знаат. Ја пееше феноменално. И баш на брат ми му викам, хоќева пее супер. Со кого работи? Работи ли со никого? Не знам, вика не работи со никого. Како не работи? И мене ми беше од секогаш така идеја да направам она што го правам, да речеме со малку тој некој интернационален призвук, што го работам као некој мој потпис, да речеме дури на македонскава сцена. До тогаш го правев само на англиски јазик и сега викам зашто па да не е на македонски? Зашто да не испееме и такво нешто на македонски? И така тргнав во соработка уствари со Тамара и го пренесов студиото тука и така се случува моето останување во Македонија. Наскоро потоа доаѓа и свадба кај тебе, доаѓа и синчето, стана татко. Да ти кажам, доцна, но никогаш не било доцна за овие работи. Малку подоцна, ја викам го бркав холивудскиот стандард. Пошто тие сите стануваат татковци на 45 години, јас станав на 42. Така да за малку го промашив. Така да генерално целата таа приказна се склопи. Нормално семејството со музиката, што пубаво тоа. Можеш да замислиш музика и семејство. И така, соработки, да не ги набројувам со многу македонски артисти, да не ми се налути некој, да не испуштам некого, со многу македонски артисти, правење музика, да речем, во одредени, во тој мејнстрим, но посебни жанрови се тоа. Може да е хип-хоп, може да е R&B, може да е поп, може да е денс и така. Едноставно своето екзистирање го базирав тука во Македонија и баш со тоа, со правење на таа мејнстрим музика која што го има тој интернационален призвук, а се пее на македонски јазик. Сега кога сме кај компонирањето, ајде да ги кажеме кои стилови ти лежат, со кои стилови ти работиш најчесто? Па види, и тоа се некои сродни стилови. Знаеш, поп со R&B и со тоа е, таму има мелодија, има пеење, значи тие се така баш стилови на музика кај што мелодијата се респектира многу, затоа што еве и преска ме прашуваше, морам да се навратам малку на тоа сега. Кај мене скоро секогаш најпрво доаѓа мелодијата. Излегува мелодијата, па после тоа
на таа дадена мелодија која ќе се оформи во песна, го правиме текстот, да речем. И затоа велам, сите оние стилови кои што имаат убава мелодија, ми се мене сродни стилови. И тука можам да најдам, затоа велам, тоа е и поп, и R&B, па сега и во новиве овие стилови што се денс, музиката што е, и таму има мелодии, тоа е всушност поп, само во друг стил представен, со друга некоја подлога или позадина, како сакаш да го кажеме. Така да тоа ми лежи најмногу, велат дека многу ми лежат балади да пишувам. Се сложувам дека е тоа така, можеби поедноставно, лесно ми е да направам балада одма, тоа се завршува. Но како што знаеме, во музиката мора да има шаренило, не може да е само балада. Мора да има и брзи работи, и весели, и тажни, и спори, и средно темпо и така. Така да, генерално би рекол, сите оние стилови кои што имаат убави мелодии, кои што во себе содржат убави мелодии, мене ми се сродни и мене ми лежат. Соработуваше со најголемите македонски музички звезди и повторно отиде на Евровизија од Македонија, заедно со Тоше Пурејски. Ќе ни кажеш ти малку повеќе за вашата соработка во тоа? Па, таа соработка беше фантастична. Тогаш се дружевме околу 2 месеци бевме заедно, баш околу правењето, па дури бевме и во Холандија, таму го снимаше вокалот. Тоше за да ја завршиме, пошто јас и брат ми бевме продуценти и аранжери на евровизиската песна тажна, а јас бев и со придружни вокали го придружував Тоше на евровизиската сцена во Истанбул 2004 беше тоа. Композицијата беше твоја? Не, композицијата беше на Јован Јованов. Така, а текстот? Текстот на Дамјан Лазаров, македонскиот и англискиот негов, другата половина не ми текнува како се викаше. Аранжманот значи беше мој и продукцијата, да. Така да, тоа беше едно фантастично искуство, како со Тоше, така и самата Евровизија, самата по себе. Сметам дека е човек побогат со едно убаво искуство кое што може да го раскажува на своите деца, внуци, како ќе даде Господ понатака како доаѓаат работите, како се доаѓаат. Во секој случај, задружењето посебно би нагласил не би одел јас со тоа сега да победиме на Евровизија или не знам што. Ништо страшно не се случило во последниве 2-3 децении од Евровизија, ништо посебно не излегло и не може да излезе од разни причини, но за тоа во друга прилика. Дружењето со сите тие тимови, со сите тие пејачи, тие забави, интересни пресконференции, целото тоа дешавање околу Евровизија беше интересниот дел, што би рекол, од самиот ивент Евровизија. И сега значи како што кажа овој пат оваа година со Мартија Станојковиќ на јуниорскиот Евросонг. Така, врти случај пак на Евровизија. Пак на Евровизија. Овој пат со комплетно дело, само текстот го пишувавме заедно со Мартија, музиката и аранжманот се мој. Така ќе видиме. Мислам, јас сум секогаш кога се зборува за Евровизија, кажувам, Евровизија е непредвидлив настан и немам никакви очекувања, нити предвидувања, нити прогнози. Секако дека се надеваме на подобар пласман, ќе се потрудиме се што може да направиме да се представи земјата како што и доликува, но од Евровизија не треба човек да има големи очекувања. Тоа е за мене непредвидлив настан и мислам дека е тоа добро и другите автори да го знаат и така и да очекуваат дека лично јас имам исто таков впечаток дека Евровизија стана се повеќе политика, се помалку музика. Да, не знам што е, како е, не сум навлегувал во приказната, понекогаш се многу фактори во прашање. Знаеш, може да се случи да имаш добра песна, ама ете се погодило на фестивалот има уште 20 одлични песни. И не може твојата добра песна да излезе на површина, да речем. Ние немаме гласачко тело големо во диаспората и не може да рачунаме на тоа. И така, има многу фактори, затоа јас имам една моја некоја формула која што сметам дека би била можеби најдобра за нас, за Евровизија, а тоа е да се оди да си пееш на англиски јазик, за може сите да те разберат, за да може и оној англичанецот на кого што не му е важна толку Евровизијата, ако му се допадне песната, кој ќе ја разбере на англиски, да гласа за тебе. Прекрасно. Прекрасно. Ајде да кажеме, со кои се уметници во Македонија имаше можност да соработуваш, иако се многумина? Вака некои од позначајните да ги наброиме. Добро, значи како што тргнавме, Тамара, Тоше, Мартин Вучич, Наде Талевска,
Сања Левкова, Нина Јанева. Во моментов сега работам со Горан Папас, кој што е саксофонист, со него имаме интересен проект кој што е прв таков од таков тип на проекти, каде што всушност музиката што ја праваме е авторска музика за саксофон напишана. И тоа е пак некоја убава мешавина, слушлива мешавина од убави стилови кои што ќе си ги пуштиш во кола или кога сакаш да се релаксираш, можеш да слушаш, да не те напаѓа и да те релаксира убава музика да слушаш. Сега пак ќе речам да не испуштам некого. Тука се и помлади артисти со кои што сум работел, од Тања Би, Джемини, па Даниел Дан, па Иле Спасев, па Игор Митровиќ и така. Има многу од тие артисти со кои што сум соработувал. Тоа сакам да кажам дека палетата е разновидна во смисол на тоа дека јас секогаш сум имал предизвик да работам со нови артисти. Со артисти кои што не се уште етаблирани. Некако тоа ми прави поголем предизвикот, веројатно ми е поголем така, затоа што ако успееш да имаш добра песна со артист кој што се уште не го знаат, добар пеач нормално мора да биде, тогаш може би успехот е малку поголем. Затоа што песната навистина е квалитетна ако излезе на површина. Кога се работи со поголемите артисти пак имаш друго задоволство, али кај нив е и малку и полесно, затоа што може песната да е условно речено и да не е толку најдобра, а сепак заради тоа што артистот е познат, песната да се слуша. Тоа се случува и во светот, не е тоа само кај нас. Еве, испуштив Маја Вукичевиќ исто тука, гледаш, ќе заборавам некого сега затоа дека проста цитоње кои што не ги споменав. И тоа е тоа. Едно прашање сега во овој момент. Има ли некој со кој што би сакал, а не си имал можност да соработуваш? Знаеш како јас па би сакал да соработувам со поише со светските артисти кај мене е таа приказна, знаеш. Со нив имаш малку помалце навистина шанса да соработуваш. Многу е потешко тоа и тогаш поголеме, да речеме, поголеме предизвикот таму. И јас секогаш сум така завртен кон светот, знаеш, кои се тие светски продуценти, кои се тие светски композитори. Некако тие ми се, кога зборуваме за мејнстримот, значи за таа палета која на стилови кои што спаѓа во мејнстримот, а тоа е широка работа, како што рекуваме, хип-хоп, R&B, поп, рок, денс, широка, дури и tropical house спаѓа во денс. Тоа тебе што се допаѓа како израз е нов термин, и како музика, како музика. Значи и тоа спаѓа таму. Значи најтешко е и секогаш е добро да се огледуваш на она што го прави светот, затоа што мејнстримот го диктираат тие. Тие го смислиле, тие го диктираат. Не да ги копираш, не е тоа поентата. Поентата е да ти се нахраниш од тоа што тие го прават, а после на автентичен начин го прикажеш и го ставиш твојот подпис и кој ќе слушнат луѓето, ќе знаат дека е тоа на тој композитор, на тој автор. Песна. Значи, повеќе сум јас така фокусиран. Не ме интересира тоа што се случува толку локално, затоа што секогаш, дури и кога сум бил дете, сум слушал музика, светска музика, она што е и популарно и не само популарно. Сум слушал и джез, сум слушал и некои работи кои што сум го слушал Френк Синатра, како дете сум го слушал Френк Синатра, што можеби е несвојствено за дете да го слуша Френк Синатра. Значи, секогаш сум имал широки видици кон музиката, отворено, никогаш ништо не сум однапред не сум отврдал, иако можеби нешто не сум правил, нешто сум успевал да направам и така, но повеќе сум бил ориентиран кон тоа што светот нуди и од таму ја црпам таа некоја своја енергија за да креирам тука. Александар, ти благодарам. Предлагам да направиме уште една кратка пауза, а веднаш потоа ќе им дадеме некој совет на дечината како може тие да почнат да се бават со ова што го работиш ти. Пауза. Во денешното издание на емисијата Супер Звезда, специјален гостин е Александар Масевски. Поразговаравме за една од твоите професии со која што се бавиш, тоа е компонирањето. Сакам за крај да им дадеме совет на дечината. Еве, како можат тие да станат композитори? Што треба да направат? Па, ќе повторам, нема што друго да направат, нека си го следат срцето. Она, ако навистина сакаат да го прават тоа, да се бават со музика, едноставно нема што друго да ги одлече од тоа. Се друго би било само оправдување заради тоа што не можеш заради тоа што сепак не си нешто створен за тоа. Знаеш, можеш да си создаден за музика за да работиш
и да се посветиш на музиката. Што треба да направат? Да си го слушаат срцето и ако имаат добри идеи, да пробаат можеби, еве и попрактично, тие идеи да ги презентираат на некои поискусни композитори кои што веќе го истрасирале својот пат и кои што можат да им посочат можеби каде треба нешто да променат, каде треба нешто да поправат, на што треба да обратат внимание и така натаму, но најважно е значи да се сака она што се прави. Мора да биде тоа со љубов. Битна ли е поддршката од родителите? Многу е важна. Поддршката од родителите е многу важна. Иако сметам дека и да нема поддршка од родителите, повторно ќе кажам, ако љубовта е голема и вистинска, детето ќе си најде начин да се избори, да го работи тоа што сака да го работи. Така, дали би сакал ти твојот син, малиот Димитар, да трне по твоите чекори? Веќе пред некој ден те сретнав пред музичкото училиште, каде што ми кажа дека е запишан, што значи дека веќе на некој начин почнува да трнува по твоите стапки. Па да, сега јас му ги пружам шансите, она што сметам дека секој родител не е тоа нешто многу, меѓутоа би можел да му го даде на своето дете, а тоа е шансата да евентуално да се пронајде. Значи ние мораме да експериментираме, ќе го дадеме а сега и на музичка да видиме што е, можда ќе му проработи пилето, можда ќе сака да биде музичар. Јас велам, ако сака да биде музичар, јас ќе го поддржам. И тоа е тоа, а се друго би требало да биде негова одлука. Па ќе видиме што ќе одлучи, што ќе биде. Така е, да уште за крај да кажеме дали е убаво да се биде композитор. Каде се те однесе ова што го работиш со музиката? Каде се успеа да стигнеш, со кои се луѓе успеа да се запознаеш, кои се земји успеа да ги видиш покрај музиката? Па да, јас и од таа страна сум многу задоволен, значи сум шетал во многу земји на светот, сум запознал многу луѓе, многу артисти, сум работел во различни студија низ светот, кои што се навистина професионални студија, кои што се фасцинантни, ака и за гледање. Сепак тоа значи едно искуство, таа една енергија што се споделува кога се работи на една песна или на некој проект, да речеме. Но најважно од се, мислам дека на крај се сведува на тоа дека музиката ќе те одведе на едно место каде што ниеден друг нема да го одведе, а тоа е во универзумот горе. Значи земите што ги прошеташ и не се толку важни. Чувството што ти го дава музиката и она кој ќе направиш некоја песна, која што тебе те исполнува, па уште замисли уште и таа успешна песна да е. Таа ќе те одведе на места каде што никој друг не може да те одведе и никој друг освен ти не може да одиш. Јас ти благодарам за ова прекрасно, фантастично интервју кој имав можност да говорам со тебе. Почитувани гледачи, Александар Насевски, жива легенда, значи човекот кој што има многу професии. Ти благодарам што беше гостин во оваа емисија на Супер Звезда и што имавме можност еве заедно со тебе да направиме еден осврт и едноставно да ги едуцираме малите дечиња и нивните родители како е да се стане композитор и колку е убаво да се работи оваа професија. Ти благодарам што беше дел од ова денешно дружење. Ти благодарам тебе. Фала ти. Почитувани гледачи, за жал тоа е се за денеска. Се надевам дека уживавте во ова издание на емисијата Супер Звезда. Довидување до следната недела, се гледаме повторно за 7 дена од сега, а до тогаш бидете среќни, бидете весели, слушајте ги мама и тато и гледајте Супер Звезда. Чао, пријатно и до гледање. Чао, чао, чао.